почитувани представници на медиумите, целта на оваа денешна пресконференција е да ви информирам за нашата кампања Врата до врата, која е носечка активност на мојата кампања, посетата на секој дом, на секое семејство, на секоја куќа, на секој стан, средбите со сите граѓани на општина Карпош, директните комуникации во кои ги информирам за мојата програма, програмата на СДСМ и Сојузот за Едината. До сегашните реакции на 80% од посетените домови во Карпош се повеќе од позитивни. Тие искрено и од срце ја прифаќаат нашата програма, во исто време даваат своји сугестии кои ние имаме намера да ги дел вклопиме во нашиот 4-годишен мандат мој и на мојата администрација во Карпош. Она што во наредниот период планираме е нашата кампања Врата до врата да продолжи. До сегашните 80% од посетената територија на општина Карпош да ги довршиме до крај, да ја поминеме во целост целата територија на општина Карпош, да го посетиме секој дом и да ги споделиме нашите размислувања со граѓаните, нашата програма која е реална, која е остварлива и да им предочиме дека се работи за нашата општина, за општина Карпош, за животот на сите граѓани на општина Карпош, меѓутоа во исто време се работи за нашата земја, за Едината на Македонија. Благодарам.